Откако од минатата недела стапиена сила измените во работата на стоматолошките ординации, Министерството за здравство ги задолжи здравствените домови во целата држава да отворат стоматолошки пунктови, но само за болка што не се трпи, или дежурства на стоматолозите. И во Кочани стоматолозите се договорија, на една недела ќе се менуваат со работа и дежурства, односно ќе работи само еден дежурен во својата стоматолошка ординација и ќе ги прима само итните случаи. Беше кажано дека од понеделник до петок ќе работат од 10 до 16 часот, но поради промената на полицискиот час во целата држава, кој почнува за сите граѓани од 16 часот, на новите мерки се прилагодуваат и стоматолозите. Донесено е заклучок дежурниот стоматолог во работните денови ќе работи од 9 до 15 часот. За време на викендите ќе се работи на повик, а ќе може да дојдат само итните случаи кои се пријавиле во полицијата дека имаат итна потреба да се оди на стоматолог. Инаку, како што информиравме, ќе се работат само случаите со неиздржлива болка, оток, акутни инфекции или крварења. Пациентите кои имаат проблем кој бара итна интервенција треба да се јават на својот матичен стоматолог, а тој ги упатува понатаму кај стоматологот кој е дежурен за таа недела. Ова се прави бидејќи стоматолозите ќе се активираат како ресурси во системот доколку има потреба. Согласно законот, во услови на воредна состојба, Министерството може да ги ангажира сите постојни кадровски потенцијали таму каде што е најпотребно. Затоа од Министерството ги повикаа стоматолозите да бидат спремни да помогнат на здравствените домови и болници ако има потреба за такво нешто.